Промоција на фондот за поддршка на жени и млади во предприемништвото. Ова меѓу другото беше и целта на подпишувањето на меморандумот за соработка меѓу компанијата Еколог и USAID. Одстранувањето на бариерите кои ги спречуваат жените да ги покажат своите потенцијали во предприемништвото ќе овозможи секој сегмент на нашето општество да се искористи како потенцијален извор на способност и просперитет. Жените имаат потенцијал да го променат нивниот економски статус како и на заедниците и државите во кои тие живеат. Напорите за економски развој можат да имаат успех само ако жените се дел од решението и ова ќе донесе двојна корист. Кога жените се економски моќни, тие надгледуваат поздраво и пообразовано семејство. Нивните земји исто така имаат подобар економски просперитет. Ова е докажано за време на мојата работа со задругите на компанијата за млечни производи. Секогаш кога сме поддржале некој од нашите задружни жени со подобра опрема за производ, влијанието и користа на општеството во целина биле очигледни. Ниту една земја досега ја нема постигната економската рамноправност на жената. Сепак, истражувањата покажуваат дека општествата со повисока родова рамноправност достигнуваат побрз економски развој. Ова го истакна американскиот амбасадор Пол Волерс. Во рамките на сите наши активности, ние се фокусираме и на обезбедување родова рамноправност. И покрај тоа што ниту една земја во светот не ја постигнала економската рамноправност на жената, сепак истражувањата покажуваат дека општествата со повисока родова рамноправност достигнуваат побрз економски развој. Малите и новите предпријатија честопати се соочуваат со пречки во добивањето на кредити и капитал. За жените и младите предприемачи, напорите за добивање пристап до неопходното финансирање честопати се дури и поголеми. Со основањето на овој фонд се надеваме дека ќе ги отстраниме тие пречки. Обштествената одговорност за групацијата на нашиот бизнис е многу позната и е култивирана за целото време во сите места каде што делуваме, било во димензијата на менаџирање на бизнисот или на конкретно делување. Оваа важна димензија што го поврзува бизнисот со јавниот сектор, ние секогаш сме ја ценеле високо, станувајќи прифатливи, но и потребни за сите заедници каде што делуваме, а посебно во нашата заедница. Од компанијата Еколог истакнаа дека грижата за клиентот и заедницата е платформата врз која е започнат и развиен овој бизнис од самиот негов почеток пред три децении.